Првата детска градинка во општина Кривогаштани со капацитет за 50 деца од предшколска возраст денеска и официјално почна со работа, откако пред еден месец во употреба ја предаде министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Градинката Весело штркче е заеднички проект на ресорното министерство и на локалната самоуправа од Кривогаштани и е вреден 5 милиони денари. Со оглед на бројот на дечиња од предшколска возраст во општината, локалните власти за скоро време планираат отворање на уште еден ваков објект кој ќе биде лоциран во населеното место Обршани. Ќе постојат, значи, услови за отворање на уште една ваква градинка во населеното место Обршани, каде што ќе можат децата од најрана возраст да се социјализираат во современи услови на живот. Родителите кои во оваа општина главно се занимаваат со земјоделие, во отворањето на градинките препознаваат зголемување на шансите за нивно вработување, но уште што е поважно и современа социјализација на децата. Јас сум жител на оваа општина, мајка на две деца, малолетни. Задоволни сме што испадна ваква прилика да нашите деца можат да се социјализираат преку овој проект, значи, отворање на детскава градинка и им посакуваме успешен почеток и пријатен престој на сите дечиња. Новата градинка во општина Кривогаштани функционира како дел од јавната установа Детски градинки Наша иднина од Прилеп, во чиј состав влегуваат и сите детски градинки од Прилеп.